Ja sam Ljupčo Zlata, vi slušate ušte jedno izdanje na Utrinsko Espresso na Radio Lider. Dobro utro, počitovani slušatelji, site vije koji ne slušate vo živo, dobro, dobra večer, dobro popladne, site vije koji ne slušate na YouTube. Posle deneska kopilot vo studioto е оној што е копилот во петок, тоа е Агим Јонус. А петок дан за метак. И затоа денес наш гостин е Сотир Костов. Сотир не е гостин од две причини. Прво затоа што подолго време чувствувам некаков анимозитет меѓу вас двајца како најстари во оваа екипа тука што игра во Највозрастните, молам внимавај на изразувањето. Стоп, преда почне емисија. Дали Сотир Костов приложи лекарско? Да, да. Добро, има лекарско. Воздухопловство, воздухопловците... Добро, сертифицирана организација во Брисел. Значи, воздухопловци имаат лекарско, го обновуваат на секој 3-6 месеци, многу ригорозно е таму, така што Сотир значи, приложи лекарство, и сега ти не немаш приложено. Има лекарство, добро, да го поздравиме народот. Добро утро, македонски народе, душе на патера, 500 години турско робство, 20 години српско, 30 бугарско и така далје. А втората причина покрај анимозитетот е тоа што наредниот петок јас не сум во Скопје, па Сотир и Агим ќе бидат сами во студиото, па да видиме дали е безбедно да ги оставим. Ке лета спендуи. Да. Види, у секој случај тогаш ќе има еден ексклузивен ден во кој што ја нема да бидам 20%, него 50%, 50-50. Ali го чекам тој ден. Вас види, убошчу те на крају балада, знаеш и од Дундо Марое. Нешто сум слушал. Убошчу те на крају балада. Добро да поздравам и ја пучанството и нашите слушатели и гледачи, добро утро. Не знам овој Злате што правиме, што си спијам ово време, ми рече Агим Јонус ке отсутство, отишол за Германија, јас дојдем овде Агим Јонус, очигледно има добри намери, ама закасно Златев, точно е, не зборувавме, бевме љути со Агим Јонус, еден ден не знам што ни текна, се спротивме и дури после ми сијата со неговиот Мерцедес ме однесе дома до мојот стан. Зашто му бев благодарен. Да, ете возе Мерцедес и тоа не значи дека денес нема да спукаме работата пак. Ти кажам. Хајде. Значи, Златев, ајде да почнеме со првата вест во слободниот свет ова утро. Доналд Трамп го назначи првиот човек во својот кабинет. Тоа е Сузи Вилс. Сузи Вилс е искусна, родена 57 година. Генерација со моите двајца гости од ово утро, помлада, постара година 2-3 плюс минус. Таа е искусен политичар, уште од времето била стратегист, уште во времето на Роналд Реган, ја водела сега кампањата на Доналд Трамп, а од денеска е назначена да биде шеф на кабинетот на Трамп, кога тој ќе биде председател. Сега коментиравме кај нас обично на тие години на луѓево им завршуваат кариерите, освен ако сте председател на Македонија, но во Соединетите Американски држави на вака висока административна функција има еден навистина искусен политичар, Агим. Види, во секој случај политиката и искуството во политиката, во администрацијата, поготово таков карактер, бара искусен човек. Сузи Вајлс, извинувам на македонски погрешно. Да, бара искусен човек. Затоа што тоа е се, само не е играчка. Види, политичкото искуство е ментална категорија, без оглед на староста. Тебе може кичмате боли, али за политика треба акал. А акалот не подразбира колку години има. Значи, бара искусни луѓе. Бара луѓе кои што во тие кругови, во тие рамки и радиуси, ја држи контролата, ја држи ситуацијата под контрола. Значи, ја, да не биде нескромно, секе сум да се пофалам, сум бил во White House, сум бил во Овалната соба, сум бил во White House, во склоп на една делегација. Моника Левински, ја имаш запознаено? Не, и пуштив поруку. Да, беше волонтер. Не, и пуштив SMS, она вика, жалам, вика, имам добиено. Безобразник. Да. И значи, која ми е поентата? И таму имаше еден специфичен момент кој ми остана во впечаток, а тоа е низ белата куќа, околу нас, меѓу нас, по дворот, влегува, излегува една старица,
кој и го заборев името за жал, меѓутоа тие што беа со мене може посведочат. Една старица која да ја видиш вака изгледа на улица би дал 10 денари, еве ти бабишке да имаш 10 денари. Меѓутоа таа особа во White House-от се шеташе ама буквално ко на пазар. И после дознавме дека таа жена таму е 40 години. И дека 40 години води протокол, не што официјално, што неофицијално. Имено, која ми е поентата? Такви места, такви клучни места, такви огромни административни конгломерати кои на врвот на пирамидата завршуваат во White House, барат луѓе со искуство. И воопшто не е за изненадување доколку хронологијата кажува едно, во смисла на кој колку години има. Тука се барат искусни, печени, стабилни и проверени луѓе. И воопшто не ме изненадува што ја ставил низ. Дова прашање вака ти на овие години како млад пензионер, но полн со работна навика, полн со ангажмани кои не застанува и покрај тоа што е во пензија, ти би прифатил на некој политичар да му биде шеф на кабинет? Да. Ама еден никој не ми понудил. И ако ќе станам председател, ќе ми беше. Благодарам. Мол. Вака ја, ама не знаеш, ми кажа, со сет респект. Ама не знаеш, албански не знаеш. Види, ваш 20 како председател. Со албанци работев 20 години и ке ти изненадам. Нема ти мене не знаеш албански. Треба кој ќе дам на Сабајле Мирменджес да ми кажеш. Знам турски. А колку знам ти турски го владееш? Владам ја. Че ни ги шти Гермодан, немој па да ти го кажам сега. Не вака. Со вас 20 како председател и шеф на кабинет, би снимил добар ситком, она, комедија, али? Комедија, да. Да, шо ти личиме мие? Ако бе, нека, добро бе, добро бе, добро бе. Вие како културно ни го свирме, пази. Не, на мајмун или ти личиме? Не. Али добар ситком. Оно што јас го работам, а тоа е едукација, тренинг и обука, вели став, хумор и акција. Па ако во некој има хумор, ја мислам аги можам врвно да го акција, гаси светло во смисла или? Не, да си динамичен, да си активен. А политика за тоа подразбира. Тамам работе и ти да угасиме светло. Знаете што би сакал јас да кажам? Го цена макално што го кажа Агим и ќе посетам да на турска поговорка вели на Балканот, на македонците последни им доаѓа акалот. Пазете, тоа е голема филозофска мисла и еве нам што ни се случува. А тој вели за политика, треба акал. Значи, со годините, со зрелоста, и сега ти одговарам, Злате. Ами тоа е ментална категорија. Со годините доаѓа искуството. Ја почитувам таа господја, не ја познавам, и ја само едно ќе ви кажам, постои еден филм кој се вика Батлер. Црнец кој обслужувал 6 председатели на САД, бил многу дисциплиниран, најквалитетен, има син во Црните пантери, се откажал од него ради тоа што работел, на крајот завршува кариерата и оди тој станува протестант за човечки права, се бори во Америка, а знаете Америка каква беше. Значи, сепак искуството многу значи. А еве мојата филозофија. Наука, теорија, пракса, искуство. Заврти го наопако, добиваш поголем квалитет. Искуство, пракса, теорија, наука. Толку за мене. Јонос, од мене. Доналд Трамп важи за кандидат кој е прилично, како да кажам, контроверзен, уште во самата кампања зборуваше работи кои обично мејнстрим политичарите во Соединетите Американски не ги зборуваат. Таков беше и како председател, ако сакате. Предходно, таков беше и во сите предходни кампањи, во сите предходни 10 или 11 обиди да стане председател на Соединетите Американски држави. Очекуваш ли светската политика да го свари Доналд Трамп? Затоа што европските лидери во предизборието на изборите во Соединетите Американски држави отворено не покажува никакви симпатии кон него, со многу малку исклучоци. Ако сакате, еве вчера имаше во Велика Британија една дебата, бара да се разреши министерот за надворешни работи Дејвид Лами, затоа што го нарекол Доналд Трамп неонацист. Или, зашто не спуштиме топката на земја во смисла да ги симплифицираме нештата и на најпрост вулгарен начин да кажеме Трамп
освен пари, ништо не го интересирале никогаш во животот. Политичкиот ангажман е пост секундарна работа. Тоа не значи дека не е патриот. Ти текно или едно време Доналд Трамп имаше на емисија која он ја водеше, финансираше и така, на тоа му се каше Apprentice. Не знам дали сте го гледале тоа. Кога Доналд Трамп... На како... Телма идеше во Македонија, да, да, дете да, кој го гледав, да. Абе, Джоле, Трамп, освен пари, никогаш ништо не го интересирале. А што е политиката? Само модел. Значи, тоа е прво. Второ, цако ќе го подигнеме нивото на размислување во смисла, добро, пеки пари, меѓу тоа, што Трамп во политика и така натаму. Не го интересираат парите кои се надвор. Геополитиката, светската геополитика, под диригентската палка на Америка, има варијации на тема. Каде, кога, зашто и како се штитат интересите кои се од чисто економски карактер. Сите привирања, сите војни на свет, за сите нешта, што се наречи го кавга. И ова, ако ќе речем на кавга, ме подсеќа на оној од канал 15. Значи, се кавга за пари, за економски интереси. Доналд Трамп сака да направи здрава, и тоа му е у ствари ударната каписла. Здрава, сита, натокмена, најадена и безбедна Америка. Него надворешната политика помалку или повеќе му е битна. И сега кај е опасноста? Опасноста е што сите нешто што се ширум светот, каде што на 20.000 километри далеко од Америка се брани Америка, он ке рече не. И тоа го кажува и тоа го прави. Рече не, Америка ке си ја бранам дома, што имам ја Америка да ја бранам у Тајван, тресам глупости. Или што имам ја Америка да ја бранам у Украина и така натаму. Тоа не значи дека Америчката надворешна политика ке се менува драстично, но ке има многу нешта кои ќе укажат на тоа дека Америка може да ги замрси конците на веќе планираните геополитички стратешки. Значи, според тебе стратешки нема да се смени драстично, но ќе се намали интензитетот. Да, сигурно. Да. Добро, Сутир, да, се согласуваш и ти дека оваа политика на Трамп сега ќе биде американоцентрична и дека влијанието на во светот Трамп толку нема да го интересира, особено ако ги следиме економските параметри, Америка, барем според оно што јас го анализирам, може би сум грешен, еве, исправете ме слободно, Америка без влијанието во светот не е Америка. Една third world country. Та yes, е како? Значи, неа економски ја одржува тоа што цел свет користи долар, економски ја одржува тоа што воние регионални конфликти секогаш се обидува да го има последниот збор. Економски, ако сакате, брутално, марксистички кажано, иако тоа не е баш точно, но Америка ја одржува тоа што економски и политички таа на еден или на друг начин владее поголем дел од светот. Владееше, Злате. Добро, сега. Вака. Не е прекинато владеје. Значи, да се подсетиме. Да се подсетиме. Во првиот мандат Трамп изненади позитивно што ја подигна американската економија. Сите светски брендови од третиот свет, од Азија најмногу, ги врати дома, ги вработи американците, скапна светските американски брендови, ама економијата си ја зајакна. Тоа го одржаваше. Ама, Трамп го проголта длабоката држава, ја искористи метафората дзид, која тој Кобајаги или не знам вистински го градеше кон Мексико, и го направија изолационист. Значи, човек кој сака Америка да ја затвори во една капсула временска, да се каже. Ако истата грешка ја прави овој пат, не длабоката држава, ќе го голтни, шо велиш ти, големата светска политика. Инако едно ти кажа. Или ќе го голтне метакот негде у... Не, овој пат е... Тоа има некоја чудна, непробоен елек. Два-три пати му изврши атентат, неколку не ни кажа за неколку други атентати, и Трамп победи визуелно со на писницата кога го кука, да, тој со крвта, јас сум визуалист кога работам кампањи, и ви тврдам, таа слика психолошки се врежа кај американците, гласа за Трамп. Да се докажам. Требаше и не пробој на капа да носи увото му гуна. Аба, добро. Сега тоа е тоа, добро што така што не решил да го упука, имаше погреб, има да го упука. Агин, имаше погреб. Значи, пази, Трамп ќе настрада од Кина. А со Русија он има таен договор. Со Путин, пардон, со Путин.
И мислам дека они ке глумат конфронтираност, а уствари ке прават сближување и соработка. Еве зошто. Русија е број еден нуклеарна сила. Трамп не е глуп. Него го интересират пари, финансии, а он е мокен, богат човек. Како кажува Агим? Како ке си го штити капиталот? Без војни, а не со војни. Добро, Сотир, а Кина му е опасен противник? Јас секогаш се фаќам за пиштол, кога ќе слушнам терминот длабоката држава, имаше една теорија на заговор дека предходните избори длабоката држава на Трамп му ги украла избори. Пачно, ја верувам во тоа. Овие избори, имам некои индикации. Овие избори се доказ дека тоа е чиста измислија. Не е точно. Зошто? Како тоа демократите украли избори од позиција на опозиција, тогаш ти не беа, ја немаат федералната администрација на Соединетите Американски држави, ги нема судовите, нема ништо. А сега опозиција на власт не можат да украдат избори во Соединетите Американски држави. Што се сменило? Од позиција на опозиција украле, од позиција на власт не украле. Тоа е исто како да кажете, со извинење, дека во 2000 и како се вика, во 2017 година СДСМ украле избори. 2016 украли избори, а 2024 не украли избори. Абе, луѓе, чеке, дај, нешто многу просто размислуете. Многу комплицирате. Так. Знаете и самите што значи novus ordi seclorum. Не знаете. Знаеме, нов светски поредок. Нема ти мене, пистам, не знаете. Сотир Костов. Латински на мој терен ми доаѓаш. Нема да ми се курчиш. Ајде, продолжи. Его, канто, ајде, иди дале. Тит! Е плурибус урум. На Сотир. Продолжи дале. Гаудеаму сигитор јувенес думзумус. Абе, нема ти мене. Слуши, чеки, само да знаеш. Значи, тој е нов светски поредок. Бил Трамп, не бил Трамп. Еден, повторно што е тој нов светски, ја не разбирам. Нов светски поредок, како бе не разбираш. Вчера си, како ќе разбираш, вчера си дошло од Кавадарци, ке разбираш. Не, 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 разбира, ми не му наседува, разбираш. Вчера дошло, дете во Кавадарци, ке му објашнява што е нов орди секлорум. Тој е нов светски поредок, така наречен, и тој нов орди секлорум има своји фази. Такво нешто не постои. Поминува низ една фаза која што се вика, сега поминува точно ни става фаза, која се вика Ордо Апхао. Светот во хаос. Хаос. Затоа што само преко хаос и само преко таква консталација на односи во светот може да се влечат потези какви што се потребни за да се придвижи напред кон формирање, организирање и инсталирање на тој новус орди секлорум. И сега вака една работа. Бил Трамп, била војна ми грозда, кој год да е, тој новус орди секлорум како процес тече. И тоа не deep state, не длабоката држава, тоа го води конгломерат од луѓе кои што знаеш што го поседуваат светот. Да, ама и се враќа бумеранг сега. Као што се Илуминати, као што се банкари, Ротшилди, Готшилди. Ви се верувате во? Јашари, да, Бенами. Да, да, ја му верувам. Значи, не. Извини, и сега, ви се... Пази, да, вие... Чудам на вистина со образование и искуство луѓе да веруваат во вакви бесмисли. Не, лепото, лепото ми имам моку и километража поише за разлика од тебе. Па добро се. Значи, ај, дослушај што имам да кажам. Тој ново се орди секлорум. Не, джабе. Го водат луѓе кои го поседуваат светот. Зад се стојат пари. Зад се, ама буквално зад се стојат пари. Сега пари која велиме пари во различните форми. Не е се во кешот. И сега идемо дали. Апропо овој Трамп, Доналд Трамп. Доналд Трамп не може и да сака да смени многу процеси. И да сака да се утепа, да се преврти околу себе, не може да смени многу процеси. Може само нешто да успори, нешто да врати назад во смисла на Робин Худ, наместо народе американски, ми е парите ги трошиме надвор на тепање, чеки ќе ти поделам и тебе некој динар, за да биеш среќен и сит. Оноја црнците пулица ќе ги нахранам, угнетените малце ќе им дам нешто вода под газ, ќе им пуштам, ќе им дам некој динар социјално,
И така натаму, и така натаму, и така натаму. И со што ќе го подигне духот на Америка? Затоа што духот на Америка се базира на ние сме едно е плурибус унум, сите сме ние едно, ние сме држава која што е има свој така наречен Амерички сон, и ја тој сон ќе се обидам да ви го остварам. Јака нација. Ударната реченица му е на Трамп, јака нација. А јака, која нација е јака? Само она што е сита. Само она што е нахранета и збрината. И он тука ќе пушти малку фонд, наместо да пушти у Украина 100 тенка, ќе пушти 80 тенка, 20 ќе му ги подели на народот овдека. Меѓутоа и тоа е процес кој што успорува и кој што мрси математики. И он тие математики ќе ги измрси на неколку клучни стратешки точки, каде што Америка финансира, каде што Америка е таа која го води орото. Колку и како тоа, ајде да направим едно пренасочување, ќе има импакт на Балканот, гледајте ја следната емисија на Жолтко и Лутко. Морам нешто да констатирам. Ќе констатираш, повисна. Затоа што работата на нас новинарите, освен да информираме и анализираме, е и да едуцираме. Причувани слушатели, терминот нов светски поредок, односно на англиски New World Order, за прв пат почнува да се користи во 20-тиот век од политички фигури како Вудро Вилсон и Винстон Черчил, кои го користат овој термин за да го дефинираат светскиот поредок по првата, односно по втората светска војна, кога светот, првенствено преку Лигата на народите, кој подоцна прерасна во 45-та во Обединети нации, почнува да се организира и сите нации заедно да седат во меѓународни организации во кои демократски одлучуваат за прашања кои го засегаат целиот свет. Ако сакате, една слична таква организација е и НАТО, потоа Бреттон Вудс системот, кој денес е напуштен на еден друг начин. Е сега, по тоа користење на терминот New World Order за овие работи кои се за доброто на целиот свет, да не се тие Обединети нации, многу полошо би функционирал светот, би немало хуманитарни мисии, би немало климатска стратегија, би немало ништо од тоа. New World Order во исто време, како термин, се користи и за неколку теории на заговор и хипотези за тајна, длабока, тоталитарна светска влада, која на еден или на друг начин го владее целиот свет. Имено токму тоа ми беше преска поентата. Трамп сам, како Трамп, е тандера броч. Значи, пази, Трамп не го води светот, без разлика што е капо ди тути капи олицетворен во председател на Соединените Американски држави. Он во делот versus New World Order, Новосордис Еклорум и конгломератот на луѓе што стои зад него е апсолутна нула. Има да га нема ако треба, ако стои патот на зацртаните проекти и процеси на Новосордис Еклорум. Што значи, Трамп е само Трамп. Суштината, молим. Оние кои ја негираат оваа теорија која ово утро ја изнесува господинот Јонус, носат факти и аргументи дека буквално секоја влада во светот е помокна од било која меѓународна организација. Википедија чуда. Такви се моменталните светски постулати. Ова се случува, еве, денови Израел излезе од некој таму комитети во Обединетите нации, со години не се почитуваат најразлични одлуки за Обединетите нации, Доналд Трамп излезе од Парискиот договор за климатски промени, за заштита од, како се вика, од климатските промени, за во кој требаше целиот свет заедно да делува за намалување на загадувањето, за намалување на емисијата на CO2 и така натаму. Така што, за жал, светот никој не го влада и токму затоа е волку дезорганизиран, би рекол јас. Не, бидејќи Обединетите нации не си ја извршуваат примарната улога, владеат ваквите групи во сенка или на сонце. Него приметувам еден комплимент да дадам
Нагим, дека и немој ќе врне дожд. Многу чита книги немој, молим. И тоа е голема вредност кај него, ама приметувам и една друга работа, too much educated, overdose educated, многу бе, брате, у 3 секунди 6 латински изрази ни кажа, што е исто убаво, ама не знам публиката колку може тоа да го прати. Така да, кочи, како велеа некои, доживе мало. Окей, okay, урби е торби, ја имам уште едно прашање, кога веќе одиме... Еве го, ово продолжува. Кога веќе... Сега и тука, пред сите, пред цел свет. Ке го јаде соти следниот петок сами кој ќе не. Да, не бе, гости, следниот... Викни си гости, не те молам. Не, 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 ја и ти има... Не, не, коректно. Наши, ваши, турско и кауско има парче се направи. Ја и ти кафанче, ке си седнеме... Не, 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 кафанче, библиотека или у следниот петок, кога ќе бидете без урби е торби авторитет во студиото, во Хватенецко и урби е торби папата, папата, слободно правете што сакате. Да, номини пари, и ти си папата на небото и на земја. Слушајте, дете, се шегувам. Нормално, ајде ми имам едно полупровокативно прашање за тебе. Ке го одговори подоцна и господи. Во однос на влијанијата во регионот, очигледно е дека Албанија, преку Еди Рама, кој важи за многу близок со демократскиот естаблишмент во САД, ако сакате, Алекс Сорос, синот на Джордж Сорос, му еден од најдобрите пријатели, постојано е во Албанија, постојано прават иницијативи и така натаму. Сијатна риба доле у Саранза. Па да, генерално се многу блиски, тоа може да се види по социјалните мрежи. Е, не, со мене и со тебе ќе иде. Па да. Глупост. Ја. Може од нас нешто и ќе научи поиш. Во, од друга страна видовме дека и Косово една слична продемократска политика постојано води. Видовме дека албанската диаспора во Соединетите Американски Држави донираше многу кај демократите. Од друга страна, видовме дека Ричард Гренел, поранешниот директор на Обединетите служби за време на Доналд Трамп, кој ги координираше ЦИА, НСА, воено разузнавање, FBI и сите, Ричард Гренел, тој буквално беше советник во Србија на Александар Вучич. Да, беше советник во Србија. Ако сакате, имаше за тоа и официјални документи кои излегуваа во западните медиуми, беше и на платен список на Александар Вучич. Беше близок и во Македонија, имаше две средби со сегашниот премиер Христијан Мицковски, една додека беше, мислам, и во опозиција од тие средби, не ми земајте за збор, дојде во неговиот кабинет пред неколку месеци, се видоа на вечера кога Мицковски беше во Америка. Моето прашање е, дали може да видиме реструктурирање на политичката мок и дали може Србија сега да биде подоминантна во западниот свет, во Соединетите Американски Држави, од тоа што се традиционално Косово и Албанија. Опрво, мечка од планина ке се симне, отколку Срби да сте со слободат од руското влијание, присуство, мешање и патернализм. Значи, приказни за мали деца се, дека Србите може, као Тито на Сталин, шо им кажа нјет, Србите да се свртат кон Америка. Факт е, пази, неголимиот парокс е токму Србија. Прозападен живот со руски шмек. Седиш на еден у колено, али пееш друга песна. Тоа е, значи, нешто многу симпатично кое се проткајува не сега, одамна се проткајува. И самата Југославија беше таква, бе. Комунизам, социализам, али на запад. Онакво се тресе. Кока-кола социализам. Да, онакво се тресе, арно, ама ние сме прозападни. Таа приказност е на во Србија. Што се однесува до тоа, значи Србија не може да биде фактор кој што ќе му фрли прав на очи на Путин under no circumstances. Пази, и англиски знам, се трчел. А? Видели ли се таа шо како говоре? I'm impressed. Значи, чекај. И после... You impress me. Please, yes, of course. Едни од века да се разбира, морам да ја преведувам согласно. Да, да, да. И се пази. А другиот вели импресионира. А нема ја да пошам и шиптарски па да бараш преведувач после. И се гле. Се оградуваме од
Шоколист, ајде Арнаутски, Шоколист. Не се. И од тој се оградува. Не се. Джаш ме джаш. Пази сега, джаш ме джаш. Пази се, овој... Више не знам да го Србите, додека постои Србија, под една геослика, East and West, Orient и Occident, Исток-Запад, додека постои таа слика, ќе постои и таа би... неполарност, току биамбиент во Русија, кој вели русите се наси браќа, но ние многу поише пиеме кока-кола отколку што пиеме друго нешто. И сите носиме джинс, и сите ние играме у NBA и кошарка. Добро. Што значи? Пази, тој амбиент е класично југословенски. Сега Сотирчо... Аврамович и... игра во ЦСКА. Ма, игра у ЦСКА, знаеш која изјава ја дава? Ја играм у православни земји, абе, будала, земи парите, бе, осте. Па ги зеде, ги зеде. Па да. И не се, и токму тоа најубава фраза употреби Сотрчо. Убав, паметен, виж, и онда каже нешто умно. Не, не, не. Ой, се каже, убијам. Кока-кола, како беше? Социализам. Кока-кола, социализам. Значи, нема шанси да има влијание. Америка, на Балканот, си игра дрндупка. Ги има обезбедено албанците. Албанците се ствари плюс држава на Америка во незе, кој што се и Тајван, кој што се и Сингапур, кој што се... Нема напади Америка, ки ти го раскине договорот, блате. Кој ба, некој што има договор, не зијам пари од него. Е, за част, по некој што кафана ли пари, не зијам ја от тука. И не се. Ај да кажем нешто јабе за Србија? За спонзорите не велазам дека ги ме кошта многу. Престана да пие. Аги престана да пие, нема више трошење. Не велазам. Он у моментов крие дел од своите, од својата даночна пријава, но за тоа ќе дискутираме во некоја... Вака се, јас се договориме. Чекай, чекай, да кажа Сотирчоне. Ако сте ме нашле мене тука. Србија... Прво, морам да кажам дека јас сум претерано изненаден колку тоа вие двајца се согласувате. Ја мислев дека вие ќе се кој кај што имам јас се согласувам што имам јас се согласувам со него. Уфиниш сме јаки, уфиниш. А јас сум скопско дете во паметот од Кочани дошол тука мангот ми се прави. Ајде беге. Слушај го вас ја, знаете. А Србија води една многу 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 паметна политика од финансиски аспект. Што е нешто научено од Југославија бивша, а нешто од Никола Груевски. А наместо едно виме користи 3-4 вимиња за цицање, а руското, американското, кинеското, Обединетите Арабски Емирати и Катар. Дури у задње време гледам со Африка постигнаа некои договори. Значи, агиме, размисли дали тоа треба да го негираш, или да речеш, чекај бе, овие луѓе, види ги, со сите права договори, инвестиции се слеват во Србија од сите можни страни, а Македонија на колена коленичи се моли на Европска Унија само. Значи, те молам малку пошироко да размислиме, иако знаат да утнат, на крајот ќе го удрат лончето, млекото ќе се растече, ќе фатат, ќе завојуваат со некој и ќе урнат се. Сега за сега, Србија е на многу добар пат, економски да зацврсне, финансиски да се стабилизира, малку хормоните многу им рипат, еве користат погибија на луѓе да прават нереди во Војводина. Сотир бе, лепота бе, од дома те знаат ли шо збориш? Не знаат. Кај може, една проста работа. Попрво, пази, од секогаш Балканот бил резервна варијанта на Блискиот Исток за да се замешат лонците и да има нестабилност. Така е. Идеалната комбинаторика и идеалната каписла за тоа. Повторно Србија. Значи, не! Каба, не емој да те чуе некој. Курти не чини. Ма не, гледаш первертирано се што направи. Оној момент кога Србија ќе одлучи да влезе во НАТО, во МАТО, оној момент кога Србија ќе ги замрзи сите конци на руската политика и влијание, Балканот повторно ќе има крв до колена. Не. Тоа, немој да многу чуе на сликата, молам, значи, немој, пази, немој преку да се разбереме, слика, кои да се резервните варианти за дестабилизација, значи, на Кумплунг, што држат на Кумплунг Америте? Значи, Америте држат на Кумплунг со Босна, Република Српска, за да може да има крв која треба. Ама Америк, држат американци, Кос... ама американци. А Србија што е? Не. Па Србија е пупчено врзана за нешто. Вучич го победи Курти.
мило ти, драго ти, го победи. Новиот балканскиот Нелсон Вучич го победи Курти. Да, тебе те бидеки зна... Курти. Чекај се, тебе ке виеме кој те знае. Да бе бидеки да Курти тепа... веќе не. Абе, ој, ме, слушай, не играка чекай... американците. А? Не играка европејците. Ставен е на црна листа. Треба нов Курти да измислат косоварите. Од мене толку микрофонот е твој. Ама ти доручкуван ли си бе човек? Не. Не може. Не, чеки, чеки. Чекам дека ти ќе дадеш доручку. Дај да се разберам. Еден амандман може? Ајде. Може. Почитувани слушатели, вие самите може да сведочите што се случува кога на еден македонец етнички од Македонија и на еден албанец етнички од Македонија, односно на двајца македонци, едниот со албанско потекло, другиот со македонско потекло. Јас сум од Македонија, но од Северна Македонија. Значи, кога на тие двајца ќе им ги спомнете Косово и Србија, тие се спремни да се испотепаат. Доколку им спомнете македонски внатрешни теми, спремни си и да се да соработуваат, но Косово и Србија спомнили ги, тука одма се вадат кубурите, се спремаат бомби и одма тука има една... Ги измеша работиве, детево, слушай, ние тачно дружи Судија. Знаеш што, бидејќи лошото влијание секој пат дојде од надвор, а за Македонија јас и он сме едно, сме си го кажали тоа многу пати во нашите жолчни кавги. Јас сум по-комите од тебе, ако ја прашај у Македонија. Така, па сум ти го признал. Илери. Диплома сум ти дал за тоа. Илери, јас сум комите. Не може никој да го сруши. Не, мој ти мене ми дираш Македонија, очи ке ти ископаме. Поминуват ни сите фази на квалитетот. Одиме пред паузата со реклами. А да испушиме по една цигара? Да, пред паузата со реклами. Последна информација, ова утро, председателот на Руската Федерација, Владимир Путин, иако е во... Русија ја смета официјално, Соединените Американски држави ги честиташе. Смета за непријателска земја, му честиташе на Доналд Трамп, рече во својата кампања, тој се однесуваше кон нас многу коректно, како вистински маш, вели Путин. Запрашан за тоа дали е подготвен да дискутира со Доналд Трамп за војната во Украина, тој одговори, подготвени сме, подготвени сме. Што ти кажува тоа? Во одговор за NBC News, кога ќе нели ќе разговараат, рече дека многу брзо ќе разговараат со Доналд. Што ти кажува тоа? Тоа ти вика дека и на Путин му е преку глава и вика потрошивме преише пари, дај да спуштиме топка. Значи ќе се договараат. А еве народе мудруваме тука за овие. Може да се договараат колку што сакаат, но јас како човек кој доаѓа од мала земја, како што е Македонија, од обесправена земја, исто како што е обесправена Украина, не би сакал овие светски мокници да се договараат на грбот на украинскиот народ, украинската земја и украинската територија. Немој ти мене мала земја Македонија. Македонија е вечна. Македонија до Ис, во Индија дошла. Македонија, Халкидики наше, Солун е наш. Македонија, цела Тракија. Анадолија, Македонија до доле бе, до Александрополис бе, до... Злате, дај му една доза, готово, за бегу. Да, бе, за бегу. Дај му една доза. А ти, латински, доза, те мола. А ти, како тргнал Агип, да не го оставиме Тодор Петров без работа, одиме со реклами. Централен настан во Европа ово утро е со самитот на Европската политичка заедница, каде што 27 светски лидери, представници на Европската унија и на НАТО се во Будимпешта. Многу значаен настан. Настан на кој се верува, се тврди дека европските лидери зад кулисите сега разговараат како ќе се соочат со председателството на се престројуваат. Трамп. Утрово таму е и што од вчера, нели од кога почна самиот самит, таму е и премиерот Христијан Мицкоски, кој по она што може да го видиме како информации ова утро, тој се сретнал со повеќе светски лидери, вклучително и со францускиот председател Емануел Макрон. Со секоја средба се повеќе и повеќе се бориме за нашите аргументи и за вистината онаква каква што е. Она вистина која што ја чувствува нашите граѓани и која што е важна за Македонија. Ќе продолжиме да се бориме за Македонија и во неделите, месеците, годините кои следат, мора да успееме, мора да бидеме
таму каде што заслужуваме, а тоа е успешна европска приказна. А местото наше е во рамките на Европската Унија, изјави Мицкоски. Сега, реални да бидеме, оваа средба има глобален карактер. Односно, вој момент за ЕУ има многу поважни теми од нас. Права, најважна тема за Европската политичка заедница е Украина, случувањето во Украина. Второ, Европската политичка заедница со сигурност ги следи и случувањата на Блискиот Исток. А трето, не помалку важно, е и ова престројување околу Доналд Трамп, ако се знае дека Доналд Трамп има конкурентска политика во однос на економијата со Европската Унија. Тој вели, на европејците и на кинезите ќе им воведеме тарифи за да ги продаваат своите продукти овде. Дали смеем да те прекинам? Слободно, не. Значи, ти на еден многу високо, затоа мене ме сметаат за прост, затоа што се во ово во два збора го кажувам. Ти на еден многу високо интелектуален начин, културен, современ, образован, речит, реторички богат и така натаму јазик, каже нешто што се сведува на два збора. Луѓето се собраа да видат сега кој е ќар, кој е зијан. Добро, одамна е закачена. Да, не сум во право сите. Тука негде си. Тука негде сум. Одамна, ама има и друго. Ова, или ова Златев што го кажа. Па добро, ама сето ја, тоа е. Повозрасен овоз. Добро се да се видиме дека сме образовани се. Абе кажи просто, сега луѓето се собра да видат кој е ќар, кој е зијан. Да бидеме реални, оваа средба е одамна закажана, но прашањето е дали е намерно закажана непосредно по изборите во САД, за да се види како ќе се подобри. Тоа што чекаа да видат кои се параметрите на ќарот и зијанот. Да, така ама види, најголем ќар е Орбан. Најголем ќар е Македонија, лепо тоа. Знаеш и зашто? Мицковски во овој момент има таква топка на нога, а верувам дека ќе знае, верувам дека ќе биде паметен, верувам дека ќе искористи шансата и ќе даде гол. Значи, Мицковски сега е во позиција каква што е, редко кој од македонските политички е. Целата работа е како сега ќе се изменаджира се тоа, дали ќе бидеме мудри и умни, дали ќе бидеме паметни, дали линијата на релација Македонија-Америка, оди се творена во САД, Америка е општо прифатена фраза, значи, дали ние на таа линија Македонија-Америка ќе умееме да ги искористиме сите бенефити во вид на позитивни релации, познанствата на Мицковски, смисла, добра релација со сите оние кои што се околу Трамп, а тоа под дефолт подразбира и влијание, и привилегии, и можности, и така натаму, и така натаму. Значи, на тој самит кој што јас го нареков собрани се да видат кој е ќар, кој е зијан, Македонија е жив ќар. Ајде, јас верувам во уста у Божји уши. Ама не, ама така. Амин. Јас искрено многу верувам дека Мицковски ќе биде паметен, затоа што тој е човек кој има капацитет. Значи, мислам дека сега сме. Ова книшка да нема да верувам. Да. Владев. Немам бе книшка, јас сум. Јас сум у срцу и души ВМРО, што ете ми. О, волим ти. Епа, воле. Ама имам една мана што се шипат. То ти неголема вредност. Кажи го, и тука сме ние во апсолутен ќар. Сега, се што ни треба е мудрост, тактичност и да не таласаме многу во однос на Америка. Напротив, баш да таласаме, да не респектират како што ние сакаме да. Бев заеднев кон тебе неколку пати во оваа емисија. Сега мора малку и кон Сотир. Да бидам заеднев. Сотир нема лекарско уверење што ќе рачка. Сотир тебе ти инсинуира дека си ВМРовец. Плашејки се, немој да му го земеш лебот, изгледа. Ја да му земам. Абе пото. Малку сега ми е љот. Не, гледам ќути на дали да предвеам или да кажам, ама слободно кажи се. Никогаш не треба да се ќути. Ќути ме само пред Бога доколку веруваме во него. Сакаш ексклузивна информација. Мојата политичка опција, лепото моја, е Македонија. Лежи на Топчидерско брдо, Ужичка 15 и спава. Заврши мојот.
Значи ти си. А що правите партия са моят братъчет? Нямай се врача не да ми кажеш. Кой бурчет бе? Знаеш? Сутор. Данто, Данто. А правите нещо за земеделците, правите. So... Йордан Трайков няма да ми се прави сега. Абе, го почитувам човекот и не коментирам понатаму. Толкова. Па така трябва. Обкружен ово утро со двајца бивши титовисти кои веруваат во новиот светски поредок. Да. И двајца... Не, учу... овој најновиот, иначе овој се распаѓа новиот светски поредок кој е наназад 45 години. Сега нов е на дело, нов светски поредок. Кој ќе биде главен во новиот? Во тој економски најнови? Кина, воено се уште САД и Русија, но немој да подценувате евроазиските збеднувања, обединувања и БРИКС. Значи, БРИКС за кратко време number one ќе биде организација. Таче не го прочита тоа. Јај се да не гледам кој многу луѓе не го прочитаа тоа. И еве, све кажа, значи. Све Виде, кажа. Еве, имав минатата недела едно интересно предавање на еден не македонски универзитет во Македонија, нема за жал предавања. Мислам, го слушав, не го држав предавањето. И една многу интересна теза во однос на БРИКС. Издаде еден човек од не од Белгија, не од САД, не од Британија, не од Русија, не од Кина, туку од Нигерија, верували или не. Луѓе каде што во овој момент се кршат економските и политичките влијанија токму на БРИКС и на западниот нели свет. Овој интелектуалец, нели научник од Нигерија, вели вака. Ова беше пред изборите во САД. Вели, доколку победи Камала Харис, ќе продолжи дедоларизацијата на светот. Вели, зошто? Затоа што демократите досега се покажаа дека нив многу и не ги интересира тоа. Тие си имаат едно влијание во САД, во Европската Унија, во нивните партнери, како Јапонија, Кореја, нели, на Блиски Исток, ваму или таму, и демократите си се фокусирани на таква економија. Од друга страна, доколку победи Доналд Трамп, тој ќе ги затопли односите со Русија, со самото тоа, еве Путин вика, јас сум спремен одма да разговарам, со самото тоа, вели, кога ќе направи одреден, како да, кога ќе му попушти нешто на Путин, со самото тоа ќе добие економски да го скрши БРИКС. Односно, ќе ја прекине дедоларизацијата на светот и повторно многу од економиите, пак ќе доминантно, нели, ќе го користат доларот. Денес доларот е широко користен, денес е најкористена валута, се уште нема некоја процентуална закана, иако дел од земјите велат, видете, чим вие може наш да не исклучувате од SWIFT, ние ќе почнеме да си тргуваме во наши валути. Значи, смем ли на народ да му го преведам ова на него? Ајде, ајде. Ама така е, ајде, ми е филозофи. Народски бе, пусти бе, слушай, нас не слуша народ. И па добро е, бе. Он сака на негов јазик да му кажа. Јас за еден народ, ти за друг. Ја преска, да е, ја за простата маса, а ти за паметните, така? Па сега шо ја ти правам, правиме така, дели. Немајте ја. Како ми го свирна, културно. Па младо, перспективно, учено, жатено, чатено. Морам да те преведам, а те белја, хоско били монофибили. Преводот на Агимиону с почитувани слушатели повелет. Хоско били монофибили, ти били тоски, на латински, не се, не е битно. Значи, дечко мој лепи, ја преска реков со два збора, се упарите. Значи, БРИКС, ајде, дефинираме го БРИКС. Што значи? Скратен кочо, Британија, Русија, Кина не, и... Не, Бразил. Ба, да, Бразил па ја Британија. Бразил, да. Индија, Кина, Кина и Саут Африка. И Саут Африка. И знаеш ли кога старата цивилизација... На македонски би било БРИ. Да. И знаеш ли ти кога старата цивилизација олицетворена во Француска, Британија, Германија, ти реков ми рече, онакво се тресе башка Америка и така натаму, ке дозволи дедоларизација на светот. Попрво... Кој ја прашува? Како бе, кој ја прашува? Бе, фајна ќе има крв до колена, ама, кога лик за ке направа. Кој ги прашува? Абе, овие за... Абе, они, пази, добро, добро. Они предизвикуваат војни за по-банални работи. Добро. За... Е, овие се. Да, е, добро. Писмейкери се овие. Значи, значи, тоа да се случи никад, а можда ни тат. Од ни проста тат. Причина. Многу проста причина. Ајде, белки, доминација, економско-цивилизацијски на крајот на крештата била и ќе остане на европско тло.
Со тоа што Америка секојаш била вегета на, на европското тло и тоа е многу проста причина. Од еден елемент кој што никој не го размислува и никој не го иззема, а тоа е Британија. Лепи мој, Мишес, Британија стои зад Америка. Браво, цела. Браво. Значи, светла кое коме клизнуо меѓу ноге. Да се разбереме, Америка и Америка и Британија се као на народната. Кој е главата у куќата? Е, мажот, Америка. А кој е шијата, лепи мој? Шијата е Британија. Бе, да. И знаеш, кога они ќе дозволат, поготово во еден свет... Агрии. Да, поготово во еден свет, каде што они биле колонизатори со векови. Ема, биле векови, да знаеш. И пази, они ќе ти дозволат ситуација, повторно, свесно и трезвено употребувам народни фрази за да не наразбере народ. Не зато што ми ја прост. Значи, и повторно, некој мисли дека ќе дозволи да биде ситуација порастоше пилиќи, поебаше кокошке. Нема шанси тоа да се случи. Американците доаѓат со чизми и оружје. Русите со чизми и оружје. Кинезите со пари. Воено не подплачуваат. Пази, географски... Инвестира. Значи, кинезите се изолирани. Светлосни години пред нив. Ама, чеке се, кој сваке, сваке, кој не сваке, пази, ке сваке. Кинезите се географски изолирани. Боже те сач... На другата хемисфера се, пази. Они не може воено да бидат никад Америка, освен на дугме да притискат интерконтинентални балистики. Патишта трсираа кинези. Абе, осте ти мало тоа. Америка, Русија, цел тој, како да го наречам, цивилизацијски темел на планетава да дозволи некој друг да му руши кула од карти која он ја гради со векови. Ама тоа се руши во моментот е урушена. Тоа се руши најпростачки таа речено е кад прдне мртва. И тоа знаеш кој нема шанси. Да. Знаеш кој ја руши? Значи кинеската филозофија преточена во доктрина, симната во стратегија. И кинезите како мравки го освојуваат светот економски. Морам да бидам овде оној кој ќе ги донесе последните податоци. Ајде. А последните податоци сотир се постари од една година. А. Значи твоите информации се малку антидатирани, мора не да се антидатирани. Да не, значи, суштината е дека во последната година кинескиот пазар, кинеската берза е во bear фаза, односно во мечка фаза. Сите акции, вклучително и оние на технолошките компании, континуирано паѓаат. Значи, кинеската берза битна. Они се присутни на другите берзата светски верзи. Берзата е основа, да, но доколку тие компании што се присутни на другите верзи и покажуваат добри перформанси, тогаш нивната вредност ќе се зголеми на кинеската берза. Исто како што во Македонија, Телеком, ако прави пари во Македонија, во Нью Йорк им се зголеми на Дојче Телеком акцијата, ако не прави во Македонија, ќе им падне. Кога значи, Јапонија во 70-те и 80-те години ја купи Америка, значи, сега Кина ја купува Америка и ја задолжува. Те молам да ги, апдейтираме информациите. Ајде. Значи, кинескиот пазар во последната година, година и пол, е во огромен пад. Ова му предизвикува голема главоболка на Си Джинпинг и комунистичката партија на Кина. Во исто време, растот на БДП, цифрите кои ги гледавме 2016-2015 до корона кризата, цифрите денес, тие цифри на раст за Кина се незамисливи. Инфлацијата исто така расте, каматната стапка расте, кинеската економија во овој момент има underperformance споредбено со било која економија во Европа и било која економија во веките. Да се разбереме, Кина, да, имаше, благодарение на тоа што Кина од неразвиена земја, од заостаната земја, се трансформираше во земја во развој, Кина покажа одредени резултати до одреден период, но веќе, таа има масовно производство, тоа производство го конзумираме сите, но веќе ја нема моќта која имаше предходно. Во делот на финансиите, да, точно е дека голем дел од земјите имаат задолжување кон Кина, но
Она што исто така кинеската комунистичка партија многу вешто го крие, е тоа дека Кина има долг кој е структуиран на два начини. Едниот е централниот начин на целата држава, а другиот е долгот на тие 6, 7, 8, не знам колку се веќе провинции кои ја сочинуваат Кина. Чинчонг, Шангај и така натаму, сега да не ги споменувам. Кога го пресметувате долгот на сат, вие ги го пресметувате централниот долг на сат плюс долгот на сите држави. Доколку истата равенка ја спроведете на Кина и доколку долгот на Кина на која не го пресметува така, но доколку еве по стандардот на сат, доколку на истиот начин ја пресметуваме и Кина, ќе видите дека Кина не е нешто многу помалку задолжена од Соединетите Американски Држави. Кашто знам, значи, пари, алаш, вериш, има и борч. Значи, тоа е сосема Кина нормално. Во овој момент не цутат ружи, зборувам за од корона кризата па наваму, и Кина има многу повеќе внатрешни проблеми кои треба да ги решава во периодот што доаѓа, така што ова големо геополитичко влијание, оваа голема експанзија на Кина во овој момент баш и не е толку остварлива. Компромат гейт во последните 3 Ако сакаш три... ова со бројки можам да ти го докажам. Во последните 3 минути немам... ни даде, а доволно сум искусен на крај на емисија да не се закачам на многу битна тема, одговорот ќе го добиеш во повеќе следни емисии. Ова е компромат гейт. Објасни им на слушателите што е компромат гейт. Еве објаснам на местени информации од западот. Како... Извини Злате, морално беше. Како тоа на местени информации? Ја ќе телефон да се значи... јавите дома кај мене, на мајка ми која ве слуша, да ја пашите дали нешто ве разбра. Како? Ќе ви дам телефон да се јавите дома на мајка ми, сигурно да ја прашите разбрала... дали нешто ве разбра. Наша мисија како медиум е малку да го кренеме нивото. Па, после 5, 6, 7 емисии, да не слуша мајка ти, да користи малку и Google, Златен, и да почне да лекција. Нас не слушаат, освен нели, граѓани како твојата почитувана мајка, нас не слушаат и директори на компании, дипломати, луѓе со министри, министри, тебе од дома те знаат и што звориш. Реагира. Па да. Добро, ајде. Ало, change. Менја го слоганот. Кој? Да. Ти, менја го. Мене ми рече два пати за Златан, менја го, готово, не е интересно. Не, ама, слушай, се да кажеш нешто јавно, треба дома да знаат што збориш, да не ги... Јас го прифаќам за разлика од тебе, Злате, бидејќи е детето западно ориентирано, паметно. Западно ориентирано. Западната култура. Калатарешко, селјанче, дошло вчера у Скопје. Значи, тоа западно ориентирано морам да ти дам забелешка. Да ми даеш забелешка. Да могу да еш таш. Не сум западно ориентиран. И не подпекувај. Јас само живеам во Европа. Исто како и Македонија. Македонија ти не можеш да земеш ја цела држава, да ја откорнеш од овде, ниту да ја преселиш во Азија, ниту да ја преселиш во Африка, ниту да ја преселиш во Америка, ниту да ја преселиш во Јужна Америка, ниту во Австралија, ниту да ја направиш пуст остров. Македонија, овие 20.000 километри квадратни се наоѓаат на територија на Европа. Овие 20.000 километри квадратни се со папочна врска поврзани со европската економија. Овие 20.000 километри квадратни проблемот е што за жал не се културолошки поврзани со Европа. Американските штати. Зашто се колниме? И штати, пази го Бугаров е. Од зашто штати викаш? Затоа што... Како што ти употребуваш жаргони, имам ја свои резони и логика. Опа, чекай, бе, шо бугарски резони имаш ти? Од кај така? Не, затоа што... Опа... Соединетите американски држави се продолжување на европската цивилизација и европските вредности на таа страна од барата. Е сега, кога Доналд Трамп... Европските вредности се во спаѓање. Кога Доналд Трамп е на власта, е на власт во Соединетите Американски држави, и кога Доналд Трамп има агресивна економска политика кон Европа, ќе видиш дали мене ќе можеш да ме обвиниш дека јас сум проамериканец. Една минута. Те молам. Тоа сакам да ти го кажам. Вака. И запамти го тоа.
Нашиот интерес е длабоко поврзан со интересот на Европа. Ако сагате вие сите 2 милиони за тоа, да се преселите на друго место слободно. Боже, се го вас, Боже, драги народ, не слушај, еј, СД. Чекај. Еве ти сега СД. Ај, ја ќе кажам. Се базира на отклонот на европејците во кој имало и шлям, и многу напредни луѓе, и многу иновативни луѓе, и све нај-нај во позитива, и тоа важи 400-500 години, ништо повеќе. Кинеската култура наназад е 4-5000 години, многу појаки филозофии од Платон, се ја пази го ова, Аристотел и Сократ, кој ги поддржувам, има во кинеската филозофија, преточена во кинеска култура, која размислува и гледа со светлосни години напред. Добро. Точно. Поддржувам дека тоа во моментот е еден мешан авторитарно повеќе помалку демократски систем. Кинеската филозофија, еве, супериорноста на Кина, стара. Најсупериорна. Деде, според тебе тоа е стара, голема цивилизација и така натаму. А најголема, значи, најбројна. Од Мао Це Тунг па наваму. Не. Во Кина. Не. Владеачка идеологија е марксизам. Комунистичка. Да. Марксизмот кај е направен, бе? Во Германија, Франција и Велика Британија. И кој го правил? Евреи. Ме веќе ви кажам. Европејци. А добро, кој ги тренираше, русите ги тренираа. Така ќе одиме златен. По потекло, добро. Христијанине. Значи, па се врати кај евреи. Фридрих Еберт, не, Фридрих Енгелс. Како ќе реагираш ако марксизмот се врати во Европа? Морам да те прашам. Како ќе реагираш? Марксизмот се врати, не ти го западна Македонија? Како ќе реагираш ако во Европа, каде што е роден? Во Лондон и во Германија, во Берлин, во Минхен и во Виена. Како ќе реагираш, каже? Значи, види, марксизмот во Европа не може да се врати. Вратене. Марксизмот од Европа си замина во... Него меши марксизмот во... со комунизмот. Падна берлинскиот дзид, од тогаш па тоа не е марксизм. Во Европа на Карл Маркс и на... гледаат како на еден навистина добар економски филозоф, не само аналитичар, значи, е научник и неговиот фреймворк го кори, односно неговата рамка ја користат за анализа на развојот на економиите Злате. И за анализа така. На капитализмот. Е, лака се. Но никој, на никој не му текнува на крај памет да направи во Европа тоталитарен комитет и политичко биро, познато како политбиро, во кое може би ти и си членувал, не се сеќавам сега млад сум, кој ќе владее со нашите земји? Не ти пали ова зла. Има, има фаса, не се палам ја на вакви за кажа. Да, има значи, комунјарска фаса. Кога тоа политбиро се правило, ја не сум бил на овој свет. Да добро, ма имаш го до крај. Да. Ама едно не сваќаш. Значи, него мешај марксизмот со комунизмот, кој е извитоперен. Едно да знаеш, ја имам уличен универзитет што ти немаш. Имам и јас. Моментално се. Немаш. Ти си се уште млад, треба да учиш од улицата многу. Овој има, овој вампирот има. Не, не. Тој е полгазот, тој е доктор на науки. Слушай го вас ја. Академ... Значи вака, значи... кога во Скопје ќе тргнеш по улиците да купуваш книги од оние штандови, најскапите книги моментално се на Маркс и Енгелс. Па ги имам купено. Тоа... Не, ама не, оди да провериш. Ја ги имам сите во кочани ми се. Тоа кажува. Нешто се менува. Ја го видов овој неолиберализам како не понижи како луѓе. Ни зеде се, ни зеде името, ни го зеде. Бараме нови решенија. Тоа е напредок, тоа се промени, тоа се реформи. Дали ќе биде марксизам? Дали ќе биде демократија во вистинска смисла за збора што ја навивам за тоа? Не знам. Не подценувај ниту една идеологија. Благодарам, микрофонот е твој. Objection, objection. Yes, of course. Amandman, што би рекол Любомир Гајов. Amendment, да. Значи, Боже драги, in nomine Padre, простите им на овие двојца, не зна че зборат. Си се изна муа бетија, си изна кажа фрази и интелектуализми, ти рекој ми рече, и па се сведе на крај на моите прости два збора. Се, што се случува, се, што допрва ке се случува, и Трамп, и Мамп, и Вујнами, Грозда, и Асан, и Петко, се се сведува на каде е ќарот, а каде е така зијанот. Така е, Беагин. А каде е зијанот така за глагањето на Трамп. И по трет пат, така е, Беагин. Еми обаче, сичко хубаво, благополучно. Ајде. Почитувани слушатели, со оваа мудра... Ей, сакам да најавам нешто. На Чаирската школа за економија...
Те мола. Па, просто е чешката економија, просто е. Јас си чар, јас си зијам, нема друго. Ти ке си отсутен во среда, сакам да најавам двојца синдикалисти кои га размрда, ја разборичка синдикалната сцена во Република Македонија, отвори ја социјален диалог со владата и имаат обезбедено нешто што не можам сега да го објавам, ама во среда ќе зборуваме за првите резултати на синдикалците во Република Македонија во договорот со владата. Значи, толку од мене. Ала во петок следниот правиме емисија. Ти водиш, чек, ти водиш. Не, ја ќе, ама па има. Ја следам. Ја кукунов. Има да те направам. Ти водиш, ја следам. Кукунов не има да биде. Кукунов, окей. И тоа тема ќе биде наши ваш. Важи шокулис. Почитувани слушатели. Во среда ќе имаме една емисија на Кочанската школа за економија, а во петок ќе се соочат Чаирската и Кочанската школа за економија. Во Скопје. Ja, тема, во Скопје. На тема наши ваши. Во... А овде завршува ово издание на Аеродромската школа за западни емисии. Хајде.